Кога ќе започнат градежните активности за реконструкција на капелата на градските гробишта, праша советничката Сања Јакимовиќ Петковска на последната седница на Советот. Проектната документација е изготвена, а постапката е во тек, одговорија надлежните од секторот за комунални работи. Со оглед на тоа што беше објавен оглас за јавна набавка за реконструкција на капела на градски православни гробишта во март 2026 година, ве молам за прецизни информации. Во која фаза е моментално постапката за евалуација на понудите и кога се очекува избор за најповолен понудувач? Дали се обезбедени сите потребни средства согласно пропишаните договори за финансирање од централна власт и кој е предвидениот динамичен план за отпочнување и завршување на градежните активности на терен? Проектната документација за капела е изготвена од јавно претпријатие Куманово план. Вредноста на проектот е 36 милиони, јавен повик е распишан од страна на Министерство за транспорт и врски и истиот е во тек. Се надеваме дека по склучување на договор ќе бидеме известени за сите понатамошни постапки од страна на Министерство.